На 16 јануари 1920 година во Соединетите Американски Држави беше донесен закон за забрана, продажба и употреба на алкохолот, познат како прохибиција. Оваа забрана беше укината во 1933 година. Иако добро смислена, забраната беше многу непопуларна, а огромниот илегален пазар на алкохол стана основа да се создадат големите гангстерски царства и легендите, чии херои на подземјето беа Ал Капоне, Бегзи Мелон и други. Денес, делумна прохибиција се спроведува во повеќе земји, а целосна само во Исланд. Алберт Ајнштајн, најголемиот физичар и математичар на 20-тиот век, на 16 јануари 1931 година го посети Џиновскиот телескоп на Маунт Вилсон во Калифорнија. Неговата теорија на релативитетот беше поставена во 1905 година, докажана во 1919, а за неа ја доби Нобеловата награда за физика во 1921 година. Гениот умре во 1955 година. Кон крајот на 1942 и почетокот на 1943 година, германските сили со нивните сојузници се поразени на главните боишта на Источниот фронт кај Сталинград и на Африканското боиште. Поради тоа Хитлер, плашејќи се од истоварувањето на сојузниците на Балканот и Јадранското подрачје, решил да го осигура тоа подрачје со уништување на Народно-ослободителното движење во Југославија. За таа цел, во овие зимски денови од јануари 1943 година, Хитлеровите генерали во соработка со италијанските и домашните предавници, усташите, четниците, домобранците, ја подготвуваат операцијата Вајс 1 и Вајс 2 и ја преземаат четвртата непријателска офанзива против силите на Народно-ослободителната војска на Југославија. Со околу 100.000 до заби вооружена од сите родови војска, окупаторите и домашните предавници имале намера со концентричен напад на секторот Лика, Кордун, Банија, Босанска крајина, наполно да ги уништат 20.000 борци, партизански сили на Народно-ослободителната војска на чело со Врховниот штаб. Согледувајќи оваа тешка положба, Врховниот штаб на чело со другарот Тито направил свој план. При тоа, не прифаќајќи фронтална борба, со вешти маневри да се пробиваат кон реката Неретва, преминувајќи ја кон Црна Гора, Косово и Србија, а при тоа никако да не ги остават 4.000 ранети борци. Благодарение на таа мудра тактика на Врховниот штаб и на Тито, силите на Народно-ослободителната војска, водејќи на човечки борби со бројни и добро вооружени непријатели, стигнале до реката Неретва, каде што по наредба на Тито бил урнат и последниот мост на Неретва. Оваа лукава наредба на Тито придонела да ги збуни непријателите и да се упатат во други правци, а борците на Тито по новоизградениот мост се префрлиле на другата страна на Неретва, разбивајќи ги при тоа 20.000 четници и други непријателски сили. Така, со мудрото раководење на Врховниот штаб и на Тито, главнината на Народно-ослободителната војска се пробила кон Црна Гора, каде што во просторот меѓу реките Пива, Тара и Сутјеска создала нова слободна територија, а замислата на Хитлеровите и на италијанските генерали за уништување на Народно-ослободителната војска на Југославија завршила без успех. Во екот на кампањата за нуклеарното разоружување, илјадници млади луѓе од цела Европа се собраа во Лондон да се борат за забрана на атомската бомба. На 17 јануари 1959 година во британската престолнина се одржа првиот Европски конгрес на ова движење. Лондон беше поприште на моќен и постојан протест против поседувањето на нуклеарното оружје. Во таа борба, со своите гласови придонесуваа многу политичари, интелектуалци, меѓу кои најгласовитиот беше влијателниот филозоф Бертранд Расел. На 17 јануари 1966 година, еден американски бомбардер што носеше нуклеарни бомби се судри во воздухот и авионот падна, а четири бомби од неговиот товар паднаа во Јужна Шпанија, во околината на селото Паломарес. Трите беа веднаш откриени, а четвртата беше пронајдена дури по три недели истражување во морето. Уште од самиот почеток, независноста на Белгиско Конго беше сврзана со насилство и огорчени борби меѓу разните племиња. Првиот премиер на Конго беше Патрис Лумумба. Тој го презеде кормилото на државата по брзото повлекување на Белгиците во јуни 1960 година. Лумумба, интелигентен и прониклив човек, кого многумина го сметаа за најнадарениот водач на земјата, беше обвинет за предавство и стрелан на 17 јануари 1961 година. Ленинград, 18 јануари 1943 година. Масовен напад на советските сили кој трае веќе три дена, ја пробива германската блокада на градот што започна во септември 1941 година и траеше цели 16 месеци. Германците само во оваа битка имаа значајни загуби: над 13.000 мртви, 550 уништени орудија, 100 соборени авиони. На Хабиб Бургиба, тунискиот народ на 18 јануари 1963 година му приредува незапамтен пречек. До 1963, кога последниот француски војник ја напушти земјата, тунискиот народ водеше непрекината борба за извојување на својата независност. Денес Тунис во својата надворешна политика се залага за принципите на неврзаноста, учесник е на сите конференции на врвот на неврзаните и се бори за еден нов праведен меѓународен поредок. Ја одбележуваме годишнината од трагичната смрт на Константин Миладинов, културен македонски деец, писател, преведувач и природбеник. Роден е во Струга, каде што го добил основното образование, а потоа продолжил да се школува во Јанина и во Атина, а под влијание на својот брат Димитар заминал на студии на Филолошкиот факултет во Москва. Константин Миладинов се занимавал со пишување на песни, собирање на народни приказни и умотворби. Со оваа негова активност, тој станал основоположник на нашата уметничка литература и фолклористика. Една од неговите најубави песни е „Тъга за југ“. Капитално дело на браќата Миладинови, издадениот од нив со помош на Јосип Штросмаер Зборник на народни песни, што претставува антологија за развитокот на историјата, обичаите и јазикот на македонскиот народ. Тој во исто време претставува скапоцен материјал за нашите историчари, филозофи и етнолози. Индира Ганди беше втора жена во светот што стана премиер на 600-милионската Индија на 19 јануари 1966 година. Индира Ганди, ќерка на починатиот индиски лидер Џавахарлал Нехру, стапи на оваа должност по смртта на Шастри. При преземањето на должноста, таа имаше 49 години. На функцијата премиер на Индија таа е и денес, по блескавата победа на последните парламентарни избори. Помаричката битка од 1371 година, војските на крал Волкашин и Углеша биле разбиени, патот на Турците за понатамошни продирања и освојување на Балканот им бил отворен. Оттогаш, скоро секоја година, од време на време турските војски навлегувале на Балканот и во Македонија, при што освојувале дел по дел, па дури и цели области, населени места и градови. Така, на 19 јануари 1392 година, Турците го нападнале и го освоиле и Скопје, каде што стационирале војска и воспоставиле своја управа. Скопје станало уште едно ново воено краиште, на чело со Краишник, одкаде што ги продолжувале нападите и освојувањата на север од него по Балканскиот полуостров. Во Мозамбик, во 1975 година, работите врз изградбата на најголемата брана на африканскиот континент се наближуваат кон крајот. Ова е браната Кабора Баса, што ја окова реката Замбези во едно големо езеро, чии води служат за работа на хидроцентралата од 3 милиони киловат часови. Кога беше извојувана независноста на Мозамбик, браната Кабора Баса стана главен извор на енергија за Јужна Африка. На 20 јануари 1898 година, на 18-годишна возраст, животот го завршил пролетерскиот поет и револуционер Коста Абрашевиќ, роден во Охрид 1879. Абрашевиќ е поет на пролетаријатот. Неговите песни се полни со љубов кон работничката класа, со голема верба во историската улога и победоносната борба за своите права и слобода на пролетаријатот. Поради неговата прерана смрт, неговите песни ги издале неговите соучесници 1903 година, а најпознати се „Братство“, „Свири ветре“, „Црвена“ и други. Оддавајќи му признание, работничката класа на Југославија, борејќи се за своите права и подобар живот, пред војната, многу работнички друштва во Југославија го носат неговото име. На 21 јануари 1924 година, на 54-годишна возраст, умре водачот на Октомвриската револуција, организатор на советската држава, продолжувач на делото на Маркс и Енгелс, основач на Третата комунистичка интернационала, Владимир Илич Ленин. Дејноста и делата на Ленин се одликуваат со творечка примена на марксизмот во конкретните историски услови на Русија. Борејќи се со непријателите на пролетарското движење и совладувајќи многу пречки и опасности, посебно во периодите на големите историски пресврти, Ленин секогаш победуваше со длабокото познавање на марксистичката наука, со принципиелноста во борбата, со нераскинливото поврзување и безграничната доверба во силите на работничката класа и на работниот човек. Четири дена по смртта на Ленин, на 25 јануари 1924 година, весникот „Македонско сознание“, орган на македонската емиграција во Виена, објави напис во кој, меѓу другото, пишуваше: „Лениновиот дух уште долго време ќе ги насочува усилбите на понижените и потиснатите маси да се ослободат од својот јарем. Македонија жали за големата загуба, зашто единствено претставниците на Лениновото движење го кренаа својот глас на Џеновската конференција во нејзина заштита. Со смртта на Ленин, Македонија загуби еден свој добар пријател и покровител.“ На 21 јануари 1954 година беше пуштена првата нуклеарна подморница на светот. Американската подморница Наутилус беше првата подморница што патуваше под Арктичкиот рт, а во 1958 година патуваше од Хаваите до Англија преку Северниот пол. Ова е еден од првите астронаути на Америка, тригодишната женка на мајмун, што се вика госпојца Сем. На 21 јануари 1960 година таа беше лансирана во капсулата на една ракета. Капсулата беше прототип на оние што ќе се употребуваат за подоцнешните вселенски патувања на човекот. Како и нивните советски колеги, Американците употребуваа животни за раните вселенски патувања. Господицата Сем на патувањето тргна од Вирџинија, а атерираше некаде на Атлантикот. Во Во билтенот на Врховниот штаб на Народноослободителната војска и партизанските одреди на Југославија од 22 јануари 1944 година, со потпис на Јосип Броз Тито, е објавено соопштение за формирањето на Првата пролетарска бригада и неколку други наредби. Меѓу нив е и наредбата за воведувањето на звањето Народен херој, кој им се доделувало како најголемо признание на борците и на старешините за херојството и подвизите во борбите со непријателот. До воведувањето на звањето Орден Народен херој, звањето Народен херој го добиле 22 припадници борци од Народноослободителната војска на Југославија. Ова е мирниот остров Хајмеј на западниот брег на Исланд, само неколку часа пред овие снимки, кога целиот се претвори во вулкан. Една недела по ерупцијата на 22 јануари 1973 година, главниот град и пристаниште Вестманрејар беше покриен со жешка лава и 5000 луѓе што живееа таму останаа без своите домови. Тоа беше најголемата катастрофа што се случи на Исланд во неговата помодерна историја. Вулканот не само што ги уништи домовите, туку разурна и поголем дел од индустријата за риби и огромните потоци на лавата ги погодија пристаништето и фабриките во заливот. Пред палатата Егмонт во Брисел, полицијата ги растерува демонстрантите собрани за да протестираат против заедничкиот европски пазар. Кога пристигна британскиот премиер Едвард Хит, една млада жена му пристапи и фрли врз него мастилница. Церемонијата на потпишувањето беше одложена за еден час, додека Едвард Хит не си го промени костумот. Спогодбата ја потпишаа делегатите на Британија, Ирска, Данска и Норвешка. Сите нации што ја потпишаа спогодбата, со исклучок на Норвешка, следната година станаа членови на Европската економска заедница. Норвешка, по референдумот, го повлече своето членство.